Благодарам, Јована. Втора тема, второ линковско вклучување. Заштитата на животната средина, впрочем, една од темите за кои што и во Македонија наутро сакаме често да зборуваме, бидејќи стоиме за тоа дека немаме резервна планета, не е само празна флоскула, туку тема за која што апсолутно треба гласно да се говори, особено за генерациите кои доаѓаат по нас, за да им обезбедиме, се разбира, живот на истата. Законот за климатска акција треба да воспостави рамка за тоа колку треба да се ангажираме за намалување на емисиите на стакленички гасови во атмосферата, нивно отстранување и адаптација кон климатските промени. Што точно значи тоа, како би одело спроведувањето во пракса на законот и особено заштитата на животната средина, која како тема е нешто за што сериозно треба да работиме, имаме многу работа пред нас, е се прашање за кои што ова утро анализираме со председателката на Дом и пратеничка Маја Морачанин. Добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор во утринската. Добро утро, ви благодарам на поканата. Господја Морачанин, години наназад, вие сте една од ретките која што се обидува со тешки маки, би рекла, темата животна средина да ја стави на пиедесталот на важни и актуелни теми. По оно што ме интересира на самиот почеток, ви оди ли од рака и станува ли животната средина тема која што ги засега и ги поттикнува на ангажман и вашите колеги, но и нас граѓаните? Да, мислам дека генерално и свесноста во јавноста кај граѓаните за важноста на овие теми за животна средина, па сега веќе почнува и за климата, интересот да станува поголем, со тек на време се зголемува и во правоста кога велите за младите, да, тие се многу позаинтересирани за овие теми, но мислам дека еве и во собранието се зголемува интересот кај различни политички партии, пратенички, пратеници за овие теми, па така имаме и зелена група во собранието во која учествуваат пратеници од различни политички партии, нели се со цел заедно со невладините организации да бидеме подобро информирани за овие теми и нормално она што е потребно да го преточиме во законските решенија. Оваа зелена група која што ја споменавте изминативе денови дебатираше за нацрт законот за климатска акција. Граѓанските организации имаат низа забелешки за истиот, велат ке носи нови обврски за институциите, но и давачки за индустријата кои дополнително ќе го нагласат слабиот капацитет на институциите во земјава. Основани ли се забелешките? Така е, но забелешките се конструктивни, да кажам, бидејќи граѓанските организации беа вклучени во самата подготовка на законот, уште во раната фаза, и даваат поддршка за законот, да го усвоиме во собранието. Се уште не е стигнат до собрание, но очекувам дека наскоро ќе имаме расправа и за ова законско решение. Значи, имаат, се разбира, некои забелешки, што е многу вообичаено. Ке видиме дали во текстот дефинитивен на предлог законот тие ке можат како амандмани да се внесат. Но она што е важно е дека во основа го подржуваат усвојувањето на овој закон. Забелешките се точни и тоа се забелешки кои што можеме да ги видиме и во извештајот на Европската Унија, дека административниот капацитет на институциите и на локално и на централно ниво, кога станува збор за животната средина, е слаб. И тоа ни останува како држава да проблем кој што треба да го решаваме соодветно. И на ова сакам да се задржам, и на локално и на централно ниво имаме проблеми со актуелниот закон за живот на средина, спроведувањето на истиот во пракса, бидејќи има недостаток на кадар во многу сегменти. Во кои се сегменти ќе треба да се унапредуваат институциите во иднина? Институциите треба и финансиски да добијат поголеми финансиски средства или за оваа намена, но и кадровски потенцијал, значи треба едноставно тие систематизации внатре да се сменат и во министерствата и во општините, за да има кадри кои што се стручни, кои што ја познаваат оваа проблематика и ќе можат соодветно да ги реализираат законските обврски пак кои што им се доделени со овие сите закони што ги носиме, оти законот за животна средина и законот за инспекцијски надзор во животната средина и сега овој закон за климатска акција, голем дел од обврските
практично припаѓаат на единиците на локална самоуправа, се разбира и на овие институции од централно ниво, но мислам дека многу поизразен е дефицитот и финансиски и во однос на кадри во општините. Читајки што се ќе регулира законот изминативе денови, дојдов до една точка, нова давачка која што ќе се применува кај нас, во спротивно ќе ја наметне Европската унија, се работи за данокот на јаглерот, еколошки данок кој треба да е ефикасен начин за борба против климатските промени. Дали мислите дека ова ќе поттикне индустријата да се трансформира во иднина? Така е, тоа е и целта зашто во Европска унија ова веќе функционира како решение, значи ова јаглероден надоместок или оданочување, како год да го кажеме. Но тоа е да, значи во суштина, ако испуштате повеќе во некој процес стакленички гасови, штетни стакленички гасови се емитира, тогаш сте обврзани, нели, да платите финансиска надокнада за тоа што едноставно ја уништувате климата, штетно делувате на климат. И тоа веќе во земјите на Европска унија функционира. Она што се предвидува со овој закон за климатска акција, тоа е тој јаглероден надоместок, што значи дека ќе треба исто така и ние да започнеме, кај нас се предвидува со навистина минимални суми за почеток да се оди, но понатаму скалесто тоа да се зголемува, така што пак кога ќе земаме и оној принцип загадувач од плаќа, што е суштината секогаш во заштитата на животната средина, некако се пресликува, да речам, сличното и овде кога станува збор за емисиите на стакленичките гасови. Но она што е пак ново во Европската унија, кое што почнува полека да се имплементира, но некада од 2026 година се предвидува дека ќе се воведе, тоа е ова гранично јаглеродно одноочување. Што тоа значи? Дека веќе не само оние процеси, производи кои што подлежат, нели, на плаќање на овој данок за јаглерод во земјите во Европската унија, ќе се воведе и за производите кои што се увезуваат, што не беше до сега случај, зошто ова Европската унија го прави. Прво, за да навистина ги мотивира и другите земји во светот, оти Европската унија е навистина и Европа генерално како континент е вака лидер во борбата против климатските промени, но она што го гледаме, нели, бидејќи тие со својата законска регулатива наметнуваат вакви обврски, други некои држави во светот тоа не го прават и потоа нивните пак производи стануваат многу поконкурентни во однос на европските производи и затоа се воведува, значи, идејата е да се воведе и ваков граничен јаглероден данок и дополнително исто така сакаат да ги демотивираат пак производителите да се селат во други држави каде што има пониско ниво на регулација за промените поврзани со климата и бидејќи навистина е многу важно сите заедно да учествуваме на глобално ниво. Оти ова не е проблем само на Европската унија или на некој друг регион во светот. Климатските промени се глобален феномен и доколку сите заедно не учествуваме во борбата против климатските промени, ефектот нема да може да се постигне. И во тој контекст и ова јаглеродно одоначување ќе се воведе, да, што би значело за нашата индустрија, особено тука се засегнати големите индустрии кои што произведуваат челик, алуминиум, хемикали, електричната енергија, значи овие високо јаглеродни, интензивно јаглеродни индустрии што ги велиме, тогаш би биле неконкурентни, бидејќи ќе треба, нели, дополнително нивните производи да бидат одоначувани, но веќе знам дека бизнис секторот е информиран околу ова и веќе и тие преземаат активности за да се адаптираат. Практично сите овие мерки се на некој начин позасилено стимулирање на бизнисите да ги применат овие еколошки стандарди кои што се важни за климатските промени. Генерално може би таков е менталитетот, но секогаш кога има нешто ново, од страф, да, одбранбено отпор, реагираме, да. Апсолутно. Ќе треба да има голема трансформација, бидејќи законот ќе регулира многу аспекти од живењето кои што не засегаат, но кои се добрите страни на приказната, што на долг рок ќе ни донесе? Суштински
аспекти еве на овој закон за климатска акција, кој што е целосно согласен со европските регулативи, е тоа што ќе мора да се известува, значи мерење и известување на емисиите на стакленички гасови, на CO2 пред се тоа е, нели, мака попознато. И тоа ќе биде транспарентно на увид на јавноста, се предвидува понатаму, но тоа се делови кои што веќе се предвидени да почнат да се реализираат со пристапувањето во Европската Унија и дозволи, како што имаме сега, а интегрирани еколошки дозволи за штетни емисии во индустријата, така ќе има и дозволи за емисии на стакленички гасови, но тоа ќе биде во некоја подалечна перспектива, но ова јаглеродниот надоместок ќе почне веќе да се воведува и пак ќе речам, значи, постепено воведување, за да не дојде, нели, одеднаш голем удар за индустријата, да им се даде време да се прилагодат на овие нови законски измени. И оно што е добро во законот, што навистина покажува еден инклузивен, интегриран пристап, бидејќи само така можеме ефикасно да спроведеме она што е потребно, тоа е дека се вклучени сите министерства, да, Министерството за животна средина е нели носител, но се формира едно национален координативен совет за климатска акција, каде што се вклучени и Министерство за економија, за транспорт и врски, да не ги редам сега сите, труд и социјала, образование и така натаму, што значи сите овие стратегии, планови, натаму, мерки кои што ќе се преземаат за успешна климатска акција, ќе бидат вклучени сите институции, се разбира, единиците на локална самоуправа се тука, академијата, МАНУ, бизнес секторот преку коморите, така што сите заедно ќе учествуваат во креирање и спроведување на овие политики. Тоа значи дека многу повеќе ќе донесе од што ќе одземе законот пред се во заштитата на животната средина, абсолютно, меѓу другото и во новите зелени работни места кои ќе се отвараат, така и тоа во голем број. Така е, може би од една страна има предизвик, особено тука за индустријата зборуваме, затоа што ќе мора, нели, да се адаптираат практично и тие на овие законски решенија, тоа адаптација значи да имаат посовремени технолошки процеси на работа. Се разбира, енергетскиот сектор е тука многу важен, бидејќи практично тоа е главниот емитер на овие штетни стакленички гасови, што значи таа праведна транзиција кон обновливи извори на енергија од фосилните, нели, како јагленот и нафтата, ќе мора да се интензивира и тоа е целта која што сакаме да ја постигнеме и дополнително исто и ова енергетска ефикасност на објектите, на процесите да се зголеми. И тоа е нешто што е добро и за климата, се разбира, добро и генерално за животната средина, за намалување на загадувањето и на воздухот, и на водите, и на почвите. Така што сите ние како граѓани, како општество, на долг рок ќе имаме придобивки. Економијата исто така, бидејќи ќе се оди во правец на тој одржлив економски развој и транзиција кон таа зелена, циркуларна економија. И тоа е процесот што треба веќе да почне да се спроведува за да се обезбеди таа транзиција кон овој одржлив развој, што секако е можност за нови зелени работни места во секторот за енергетска ефикасност, во секторот за обновливи извори на енергија, во органското земјоделие, земјоделството исто многу важно кога зборуваме за климатски промени, третманот на отпад, така што се тоа се можности за нови зелени работни места. Ова е тема на која што многу ќе се дискутира и во периодот кој што следува. Знам дека ќе имаме следни средби, бидејќи многу е важно и граѓаните да се информирани со вистински информации. Така е, се согласувам и тоа е исто еден добар аспект од законот, кој што предвидува навистина транспарентност, да сите овие и документи, и овие известувања за емисиите на стакленички гасови бидат транспарентно објавени на веб страните, така што навистина е многу важно и мене ме радува што еве и во тоа тело и невладиниот сектор исто така ќе биде вклучен во тој совет. Така што многу е важно да биде транспарентен процесот и граѓаните да бидат информирани, вклучително и бизнес секторот да биде информиран, за да сите заедно работиме за истата цел. Благодарам за разговорот во утринската програма, господине. Благодарам и јас.
Се надавам дека појаснивме. Ова е законот за кој што многу се дискутираше изминативе денови, што ќе носи, што ќе регулира, како ние ќе треба да се прилагодиме и трансформираме, но она што е важно е дека сите треба да имаме заедничка цел, заштита на животната средина, а со тоа иднина и за нас, но и за генерациите. Јована, имаме ли прашања?